Домот на културата во Македонска Каменица повторно беше епицентар на културен земјотрес, овој пат со стендап комеди најт перформанс на македонскиот актер Бојан Велевски. Јас сум втор пат у Каменица, првиот пат бев пред многу години, може шест години, сигурно на почетокот од мојата кариера. И сум прво воодушевен од просторот овдека. Значи, јас ја памтам таа сала, дрвени столчиња, овде сончоглед се грицкаше на сите страни, беше овдека хаос. Сега приметувам огромна разлика и не само во објектот, туку и во луѓето. Значи, за разлика од тогаш, добро, можеби и јас во меѓувреме сум сработил повеќе публика, ме разбираш, тогаш беше малце послаба посетеноста, вечера имавме полна сала и беше одлично. Презадоволен сум од реакциите, луѓето реагираа таму каде што требаше, значи, каде што е очекувано, што говори за тоа дека луѓето веќе знаат што е стендап, знаат како да се однесуваат на стендап, знаат дека треба да слушаат и да комуницираат кога ќе бидат прашани, значи, има еден напредок генерален во тој поглед. Комуникацијата, барем во моите настапи, е клучна. Значи, јас нонстоп комуницирам со луѓето и од таму ја црпам и самата претстава. Значи, кај мене нонстоп има комуникација и тоа е непланирано. На неколку места е планирано, за да мора да има, за да јас знам дека во мојот концепт имам комуникација со луѓето кои што се дојдени, бидејќи стендапот е тоа, тоа е за, не сум јас тој што дошол сега овдека и ќе им кажам луѓето, еве сега јас ќе ви кажам. Не, јас сум дел од таа публика. И ние разговараме, значи, разговараме буквално за нашите секојдневни ситуации. Така да, во моите настапи, комуникацијата е клучна. Инспирација за создавање на претстава од овој тип Бојан црпи од секојдневието, животните проблеми, ситуации базирани на реалност, кои можат да се случат секому. Меѓу другото, Бојан за Бифејс Инфо кажа дека е позитивно изненаден од каменичката публика, добрата комуникација, но и прифаќањето на шегите и задевањата од негова страна во текот на претставата.